Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Зоран Заев, кој зборот дебата не го вадеше од уста, сега бега од дебатата како ѓавол од темјан. Зоран Заев избега од дебатата на која го повика нашиот претседател Христијан Мицкоски. Заев е кукавица кој за фотелја потпише капитулација на Република Македонија. Всушност, Зоран Заев е премиер со заечко срце. Ова доволно говори дека Зоран Заев не сака да се соочи со граѓаните и дека не сака да одговори на прашањата кои граѓаните секојдневно ги поставуваат. Ова доволно говори исто така дека Зоран Заев бега од претседателот Мицкоски само затоа што треба да даде одговор за сите криминали кои ги прави оваа влада на СДСМ во моментов. Премиерот со зајачко срце не го пуштаат на дебата, затоа што ќе треба да одговори зошто тендер од 35 милиони евра беше даден на фирма регистрирана само неколку месеци претходно. Заев не го пуштаат на дебата, затоа што ќе треба да одговори зошто испитниот центар за полагање за возачки дозволи во Скопје е даден на дете од 26 години, кој отворило фирма неколку дена пред огласот. Зошто се префрлаат тендери и пари од ќерката директор на таткото бизнисмен. Заев исто така ќе треба да одговори кој ги зема милионите евра од учебниците што им доцнат на учениците. Заев бега од дебата затоа што ќе треба да одговори зошто се даваат 670.000 евра за цвеќиња, а нема пари за лечење на деца во странство и деца кои што се заболени од ретки болести. Заев исто така ќе треба да одговори колку е заработката на брат му Вице Заев од превозот и транспортот во РЕК Битола. Заев ќе треба да одговори и колку време ги смислуваа криминалните иновации кај ниво партија и во владата, преку кои испумпаа милиони евра преку нивни блиски функционери и нивни блиски фамилиарни роднини. Ете затоа што Заев е фатен жив во тешки криминали и бизниси, затоа бега од ТВ дуел со претседателот Мицкоски. Бега затоа што бегањето му е единствен спас од целата оваа ситуација, но факт е еден ден кога ќе заврши целото ова лудило, нема да избега од судот кој ќе е независен и кој нема да биде во прангите на Заев и СДСМ и ќе одговара за сите овие работи што ги прават сега во моментот. Благодарам.